Службата за трудова медицина е најуспешната служба во рамките на Здравствениот дом Битола за изминатава година. Во текот на 2009 година службата остварила приход од 14 милиони 640 илјади денари. Затоа менаџерскиот тим вложил 1 милион 300 илјади денари за комплетна реконструкција на оваа служба. Обновените простори денеска свечено беа пуштени во употреба. Оваа служба почна да функционира со полна пара, да кажам, после 2007 година со донесувањето на Законот за заштита и безбедност на здравјето на вработените лица, со објавувањето на овој закон во Службен весник број 92 од јули месец 2007 година и обврзно на секој работодавач по член 20 од овој закон е на секој 18 месеци да се вршат превентивни прегледи кај сите вработени. Граѓаните во службата за трудова медицина може да се прегледаат за уверение за државјанство, возачка дозвола, оружје, професионални заболувања, а се вршат и обуки за прва помош на работно место. Затоа доказ е и денешното промовирање на самата брошура прва помош при повреда на работното место, која што денеска практично на сличен начин ја промовираме и ја пуштаме во употреба. Така да веднаш после новата година ќе можат едукаторите да користат оваа брошура за да ги вршат тие едукации на вработените и за поради повреда на самите работни места. Со 20 вработени оваа служба врши превентивни прегледи на кардиоваскуларниот, респираторниот и аудиовизуелниот човеков систем, како и лабораториски прегледи, а трудова медицина е единствена лиценцирана служба за систематски прегледи. Ова го кажам од причина што во последно време се јавува доста така да наречен пиратски здравствени организации, кои што сами се промовираат дека се овластени да вршат систематски прегледи. Тоа е заблуда тоа што тие брзо се санкционираат од служба за санитарна инспекција, од пазарна, трудова инспекција и така натаму. Затоа напоменувам работодавачите да знаат дека единствена лиценцирана установа е службата за трудова медицина. Со позитивно салдо во следната година влегуваат и останатите одели на здравствениот дом Битола. За оваа година направени били инфраструктурни зафати, а набавена била и опрема за стручно работење. Почнувајќи како е среден самиот парк пред здравствениот дом, како се изградени сите пристапни патишта, новиот паркинг, поставувањето на настрешниците, влезовите, внатрешно реновирање, осветлување и така натаму. Здравствениот дом се опремил со телефонска централа од 120 броја, а се интервенирало и во диспанзерот за жени и депото за лекови. Се направија доста работи и во пунктовите на школската служба, служба за школска медицина во Јосип Броз, во Даме Груев, и неколку амбуланти кај што имаме ние концесионери, као што е Нени Мале, Тодор Ангелевски. Сега во моментот се реновира и Трифон Пановски. Така да на сите пунктови, на сите делови каде што бевме во можност, извршивме одредени санации. За 2010 година приоритет е замена на покривот до трајната дограма и фасадата на објектот стар околу 55 години.